Во интервју за Здравкин, членовите на Унијата на млади сили ВМРО-ДПМНЕ при Општинскиот комитет Велес споделија информации околу веќе реализираните активности, но и идните планирани проекти. Претседателот на УМС Велес Никола Наков како најзначаен проект го издвои организацијата на ораторската вечер, но истакна дека фокусот во иднина ќе бидат токму локалните избори. Ќе се фокусирам на овогодинешната активност која за Нова година поделивме 60 пакетчиња на деца од хуманитарен карактер во општина Велес. Таа ни е некако најпресна активност. 2021 година ќе ги фокусираме на локалните избори во Велес, во кои што Унијата на млади сили ќе го даде својот максимум во самото работење и во процесот и во кампањата на ВМРО-ДПМНЕ. Додека пак Изабела Апцева, член на УМС ОК Велес, извршниот и централниот комитет при ВМРО-ДПМНЕ, раскажа за личните бенефити и стекнатото досегашно искуство. Пред се би започнала од искуствата и пријателствата кои што ги имам стекнато во Унијата. Тоа за мене претставуваше еден од најголемите бенефити. Потоа самата можност да бидам дел од процесот на промени за подобра иднина на секој млад човек и на општо на нашата Република Македонија. И да успеам да ја ширам и самата идеја на ВМРО, тоа за мене претставуваше огромна чест и задоволство. Исто така, откога сум член, имам стекнато и голем број на сертификати од посетените семинари кои што беа организирани. На овие семинари успеав да се стекнам со знаења, вештини и исто така имав прилика да развијам и политички диалог со млади членови на другите политички партии, каде што разменувавме ставови, идеи и мислења за младинската политика во нашата држава. Моментално бројот на членови на Унијата на млади сили при Општинскиот комитет Велес брои 28 членови.